Добро вечер во најновото издание на Ненокина програма, последно за оваа година, за 2019-та и помалку специјално, не е многу специјално, меѓутоа помалку специјално, затоа што ќе биде невообичаено. Нема да обработуваме тема и нема да истражуваме за одредена тема на начин на кој што тоа го правевме предходните изданија во оваа трета сезона. Туку последното издание 2019-та ќе го посветиме токму на Универзитетот Гоце Делчев за тоа кои се предизвиците на УГД, што се соочуваше во 2019-та година и што ќе се случува во 2020-та. И тоа преку интервјуа на трите, на тројцата главни луѓе на Универзитетот, ректорот и двајцата проректори. Значи ли тоа дека не можам да кажам ништо надвор од тоа? Може? Па можеш на крајот, да. Ти дадеме таму една минутка-две. Ке се договориме за тоа дали ќе бидат минутка или две или колку. Саше тука сече. Ама, не, сакав нешто да кажам на почеток само дека минатата година на истиот ден сме имали последната ненокина програма во 2018-та ли? 18-та, да. И на друга говорили, тема, ама слично беше. Сме говорили за тоа што сакаш, што никош не би направил. Но, коинциденцијата е добра и добро е што одлучиме сепак оваа година малку да посветиме простор на Универзитетот Гоце Делчев преку тие разговори со ректорот и двајцата проректори, значи професор доктор Блажо Боев, професор доктор Мишко Џидров и професор доктор Дејан Мираковски ќе бидат наши и ваши гости, почитувани гледачи во и наши радиослушатели во последното издание на Ненокина програма во 2019 година, бидејќи многумина говорат дека годината беше прилично тешка за воопшто во сите области, па и во високото образование. Потребно беше прилагодување. И како што често пати се знае да се каже, универзитетот е жива материја и менлива и треба да се прилагодуваме. Како ги се прилагодува универзитетот, како се прилагодуваше во годината која што изминува, мислам од првите и најкомпетентните луѓе. Овозможуваме да слушнат сите кои што не слушат и оние кои што не гледаат. И сега немаме како минатата година капи дедо мраз, така слично. Ама ајде на крајот рековме дека ќе проговорам за тоа да не малтретирам сега. Значи Игор, одеме со интервјуот. Имаме интервју, разговор со ректорот професор доктор Блажо Боев, потоа оди, мислам дека Мишко Џидров, проректор за настава и проректорот за развој инвестиции Дејан Мираковски. Има што да слушнете, следете, она што реков дека сакам да кажам нешто на крајот. Еве назад во студиото на Универзитетска телевизија, во последно издание од 2019 година, зборуваме за Универзитетот Гоце Делчев и генерално за високото образование. Наш гостин е ректорот на УГД, професорот доктор Блажо Боев. Добре дојдовте во студиото. Добро ве најдов и така, секогаш имам посебна инспирација да дојдам кај вас, кај медиумите. Мислам дека е исклучително важно откатче на Универзитетот и мислам дека прави права работа, а ние на прав начин го поддржуваме. Така, ќе зборуваме за многу работи поврзани со високото образование, меѓутоа најпрво на почетокот морам да ја прашам како оценувате 2019-та, што за УГД беше најзначајно? Секоја година, една во друга, генерално кажано, една од друга се потешка и потешка. Меѓутоа, слободно може да кажам дека универзитетот се покажува како исклучително жиглава структура во поглед на она што значат надворешни влијанија што се случуваат во сегмент на високото образование, кои имаат големо влијание во работата на универзитетот. Универзитетот не е институција која е одвоена од системот и таа ги трпи сите работи кои се случуваат во системот, некогаш лоши, некогаш полоши, некогаш малце подобри, меѓутоа генерално гледано има одраз во врз нашата университетска структура и реков дека јас сум задоволен на тоа како до сега успеваме да се справиме со сите предизвици што ги носи времето во кое живееме и времето во кое се случуваат сите преобразби во сегмент на високото образование. Генерално, ако ги земам сите, ги сумирам сите работи што се случувале во 2019 година, реков дека ќе ја завршиме на некој начин кој е прифатлив за универзитетот, во сите елементи негови гледано, иако проблемите кои се во делот на бројот на студентите и она што значат студентски програми во кои има одреден број на студенти, некој повеќе, некој помалку, се повеќе и повеќе добива во тежина.
и мислам дека времето кое е пред нас и наредната година, и не само наредната година, и годините кои се пред нас, ќе бараат голема работа во поглед на трансформацијата на университетот, за да можеме да се справиме со сите предизвици кои ги носи времето кое доаѓа. Реков, јас генерално сум задоволен од тоа што се случува 2019 година, сум задоволен од тоа на каков начин ќе ја завршиме 2019 година, меѓутоа, знаете како 31 јануари не значи дека со тоа завршуваат и проблемите во годината, не, него тие ќе се префрлат и во наредната година која доаѓа и мора да бидеме одма спремни да ги решаваме тие проблеми во годината пред нас, која тоа е 2020 година. Меѓутоа, генерално можам да кажам дека со огромен број на предизвици се справивме во 2019 година, што значат некоја, да кажеме, некој правесна развој на университетот во неговото трансформирање и реформа во насока на тоа да стане одржлива, предвидлива и институција со иднина на младите кои се вработуваат во неа. И мислам дека доколку тоа успееме да го направиме во годините пред нас, јас слободно кажам дека доколку тоа заврши со мене во овој тригодишен мандат, мислам дека ќе биде исклучително голема придобивка за универзитетот, за другите генерации кои ќе дојдат во универзитетот да работат малце по работа која не е врзана со овакви проблеми. Ректоре, рековте дека нели предизвици имаше многу во 2019-та. Вие во својата работа оставате практично луѓето да си работат својата работа и да се прилагодат на она што се предизвици. Сметате ли дека сите тие работи кои што влијат на високото образование, на самиот универзитет, општата состојба која што нормално се отсликува секаде, може би влијаат на мотивацијата на луѓето, го забележувате ли тоа? Дали во вакво време е тешко да се мотивираат луѓето да останат на тоа ниво кој што е потребно за еден универзитет? Јас себе сега заедно бевме нели во салата на мултимедијалниот центар, кај што се спрема представата за немладите во петок, што ќе биде на 27 и утре изведена овде од нашиот факултет за образовни науки во групата за предучилишно образование. И таму и со колегата Кирил Мурвареев разменив неколку мислења и реков дека не се разбираме толку многу во содржината на представата, меѓутоа можам да го видам мотивот на студентите кои го изведуваат тоа. И само видов еден мотив, стварно се препознава мотив дека нашите студенти, тие што се на таа група, сакат да работат и мислам дека таа е правата работа што е постигнала таа група на предучилишно образование и мислам дека професорот Барбареев тоа стварно го направил да се гледа мотивот кај нашите млади студенти. Тоа е многу тешко прашање во овој момент и во ова состојба во која се наоѓа образованието и државата да го најдете мотивот кај младите. Доколку ние успееме да го најдеме мотивот кај младите, веројатно ќе ги решиме и другите проблеми што се во системот. Тоа значи нивното одење на страна, нивната желба за мигрирање од земјата, бидејќи веројатно основното прашање е мотивот. Бидејќи ако некој не го гледа мотивот во нашето општество, тој ќе го побара на друго место мотивот, свој да ги задоволи своите потреби. Реков дека предизвиците во високото образование дојдоа не дека ги немаше од поодамна. Меѓутоа се во забрзан тек моментално и мислам дека тие таквите предизвици во делот на миграцијата на младите ќе створат многу големи реформи во сегментот на високото образование во времето во кое доаѓа пред нас. Ипак и уште поголеми ќе бидат тие преобразби на сегментот на високо образование доколку во годината која е пред нас 2020 година ние добиеме старт на преговорите со Европската унија. Мислам дека уште повеќе ќе се нагласат самите трендови на реформа во високото образование, бидејќи ќе мора да го преструктурираме образованието во насока на она што значи европски вредности и она што значи образование базирано на квалитет. Ние мораме да бидеме свесни во тоа дека мораме да се движиме кон поквалитетно образование кое значи поинаков однос кон она што значи работа со младите. Јас, вие рековте дека оставате на тоа. Ја не познавам друг момент изев на тоа да се афирмира собствената желба за работа. Вие на сила никога не можете да натерате да работи, ако тој не сака да го прави тоа. За тоа реков дека треба да се внимава во поглед на изборот на кадровите кои влегуваат на универзитетот, баш во тој поглед, во делот на мотивот, да со себе носат мотивираност и мотив да сакат да работат со младите. Тоа е правото она што треба да се случи на универзитетот. Доколку немате такви мотивирани луѓе, разбирате, нашето општество не може во прав смисло на зборот да одговори на мотивот од страна на економската проблематика. Значи, мотивот е врзан и со приходите на наставниците, на асистентите, но некои се вработени. Нашиот систем не може доволно добро да се справи со тој феномен сега, меѓутоа,
мора да, да бараме начини да тој мотив биде изразен кај нашите колеги кои се вработуваат на университетот, за да може да го пренесат на младите. Разбирате, ако, ако студентите не гледаат мотив кај наставникот, многу тешко таа работа се движи. Затоа реков дека мора да најдеме начини и моменти да тоа го афирмираме, посебно оние млади кои знаат да работат со студентите, кои сакаат да работат со студентите. Вие мора да им, да им дадете обврски на студентите, мора цело време да ги држите во тензија, да, да работат, да, да учат, да имат активности, само така ќе имате успех, иначе успротиво нема да имате успех. Тоа не се прави со, со никаков декрет, не може да го направите, нема никога да го направите. Затоа реков дека прашањето на, на она што, се, што следи во наредната година, трансформацијата на високото образование ќе биде клучни во работа на универзитетот. Рековте трансформација на универзитетот, значи ли тоа трансформација на некои студентски програми, намалување, зголемување на бројот студентски програми, може би факултети? Ова година веќе направивме одреден број на активности за кои јас сум исклучително задоволен, тоа се три технички факултети што успеавме да ги доведеме во Штип, седиштето на технологскиот факултет од Проби Штип, на електротехничкиот факултет од Радовиш и на машинскиот од Виница. Се преселија согласно законот за измена на закон за основа и наука да кој беше донесен во собранието и тие се веќе составен дел овде како техничкиот кампус. Веќе објектите ги решивме и тие веќе не се дел на универзитетот, бидејќи претставуваат огромен трошок за работите на универзитетот. Од друга страна веќе е почната акцијата за намалување на бројот на студиските програми. Ние моментално имаме активни 126 студиски програми на прв циклус на студии, тоа се многу голем број на програми. Се договоривме да новите акредитации кои треба да бидат направени во следните две години, да бидат на половина тоа, околу 60 програми да бидат активни на универзитетот и сите да бидат подкрепени со оние ресурси кои ги има универзитетот. Значи да се подприме на ресурсите што ги има универзитетот, не, не да кажеме заборавајќи ја и не заборавајќи го момент на тоа дека треба да има и надворешни наставници, бидејќи универзитетот не може да биде затворена структура само за себе. Таа мора да биде отворена структура кон сите други универзитети и кон другите кадрови кои доаѓаат од другите места. Меѓутоа, реков дека една одржлива структура на 60 и некоја студиска програма на прв цикл на студии ќе биде доволно одржлива структура доколку успееме во наредните две години да го завршиме тоа. Тоа не е таргет што сакаме да го направиме, да после три години бидат новите студиски програми да статираат на универзитетот и мислам дека универзитетот ќе се појави во една нова структура која ќе биде многу поодржлива и попредвидлива. Во кој градови останува да биде сега угледа, нема да биде толку дисперзиран како претходно? Универзитетот веќе се профилира во својот профил на тоа што ќе биде. Тоа ќе биде универзитетска структура лоцирана во Штип, 90%. Го оставивме факултетот за туризам и бизнес логистика да биде се уште во Гевгелија, затоа што сметавме дека сепак е тоа на границата на Европската унија и мислевме дека тоа е наш објект што го имаме таму, дека може би ќе се најдат некои содржини и форми да тој центар таму заживее малце подобро, бидејќи сепак е на границата на Европската унија, а сепак станува збор за факултет кој не троши многу големи ресурси. Тоа е факултет за туризам и бизнес логистика, а може на, на тој објект таму да се некои содржини направат. Ќе останат кампусите во Скопје, во Струмица и во Кавадарци. Тоа се трите наставни центри што ќе останат, а другото ќе биде во Штип и тоа е веќе структура која веќе се оформува како таква и мислам дека прашањата кои се поврзани уште со делот на платите на вработените кои треба да бидат решени во со јануарската плата, значи со плата која ќе биде исплатена во февруари месец, мислам дека ќе влеземе во еден сегмент на универзитет кој е поодржлив, попредвидлив, се под со една основна претпоставка да овие лоши бројки што денеска ги имаме со бројот на студентите не ни се повторуваат и во иднината. Ние се надеваме дека се ова не лошите бројки што во основа можевме да ги добиеме оваа година кои ги добивме и мислам дека доколку не се повторат тие такви бројки, дека универзитетот со сите активности кои ги прави оваа година, посебно од, од летото на ваму, и сега што ќе бидат направени во текот на јануари месец, односно февруари месец, мислам дека може да влезе да биде една поодржлива и попредвидлива структура која ќе гарантира развој од една страна, од друга страна ќе гарантира и подобро да кажеме услови за, за работа на вработените во неа, бидејќи многу работи не се убави да се случуваат под пресија и под притисок на одредени моменти кои универзитетот ги трпи како последица на реков на она што значи намалување на број на студенти,
тоа е едно прашање кој не е тангира само нас, не ги тангира и другите универзитети во државата, меѓутоа знаете, секој гледа својот двор. Така да мислам дека секој гледа да ги реши проблемите на начин на кој може да ги надмини тие проблеми, бидејќи тоа се многу тешки проблеми. И мислам дека сега за сега се справуваме со тие проблеми и дека она што следи, мислам дека ќе биде направено на... За кои активности мислите во јануари и февруари кои што ќе... Реков дека станува збор за платите на вработените, кои треба да бидат исто доведени во еден сегмент на одржлива структура, еден одржлив концепт кој би бил врзан со она што значи број на студенти, бидејќи ние имаме вработените на универзитет взимаат плата по два основа. Взимаат плата од Министерството за образование како државна дотација и дел на плати ги дава од собствените приходи. Собствените приходи се врзани со бројот на студенти и тоа е една динамична, да кажеме, структура која мора да биде одржлива. И затоа реков дека правиме активности со кои сакаме да го воведеме тоа да биде одржливо, за интерес на сите вработени, за интерес на универзитетот, за интерес на она што значи по-добро утро на универзитетот. И мислам дека, реков паушира, ќе повторам, доколку не ни се повторот оваквите бројки, ова годишните бројки што ни се случија со не само со прва година, него и со другите години во делот на осипувањето на студентите по годините, мислам дека ќе успееме да направиме добра работа. Тоа покажува дека универзитетот, често пати говорите, жива структура, жива материја, да. Треба се прилагодуваме на промените. Да. Меѓутоа, ова со студентите и намалениот број не е проблем само на универзитетот Гоце Делчев, тенденција во целата држава. Универзитетите имаат веројатно свој став, но колку има државата стратегија, бидејќи на некој начин и реално е намалувањето со оглед на иселување, со оглед на намалување на број на деца во училиштата, колку државата од тој аспект може би размислува и за тоа да универзитетите не зависат само од бројката, туку од квалитетот на што го нудат. Јас тоа го зборував и на прославата на 27 март на денот на универзитетот дека работа со големи групи е минато време. Дека доколку сака некој такво образование, многу тешко ќе го најде веќе тоа образование, бидејќи мора да се прилагодиме на работа со помали групи. Ама тука се, знаете, таа реформа бара многу делови да бидат решени. Не само бројките на студентите, него треба да бидат и стандардот на вработените. Значи, тоа е сето едно во другово пакет. Значи, мора да се решава и стандардот на вработените, односно, она што значи приходи на вработените на универзитетите. Вие не можете да ги стимулирате доколку немаат и приходи тие луѓе. Значи, треба да имаат и приходи. Затоа реков дека прашањето на платите на вработените на високообразните установи за било која нова, да кажеме, структура што ќе биде концепирана во наредната година е прашање исклучително важно за тоа доколку сакат универзитетите да бидат во кондиција да може да го прават тоа што го прават. Бидејќи паушално ќе ви споменам дека ресурсите на универзитетите, сопствените ресурси се ограничени, тие доколку не се засниваат на трансфер на знаење, да кажеме, и на технологија кон бизнисот и кон економијата, вие многу тешко ќе го правите тоа на она што значи на приходи на студентите, бидејќи тие бројки ќе бидат многу мали. Затоа реков дека мора да се работи во насока на тоа да се направи одржлива структура која се повеќе и повеќе добива физиономија на државен универзитет. Не само нашиот универзитет, него сите државни универзитети во државата што имаат карактер на јавни установи би требало да бидат во својот доминантен дел јавни. Значи, во својот доминантен дел да станат јавни, тоа значи дека доминантниот дел на платите на вработените треба да бидат во јавниот дел, одношно што значи во државниот дел. Оноа што университетите може да го направат во соработките со другото, треба да биде друга активност и предмет на нешто друго, не на плати на вработените, бидејќи тоа не е добар пат. Значи, ако е државна установа, треба да бидат платите регулирани, и јас паушено ќе кажам дека треба да се направат да бидат она што значи реални во однос на она што значи опружување на нас. Не да бидат, не мора да бидат на ниво на Европската унија, меѓутоа може да бидат на ниво на земјите околу нас. И затоа реков дека една таква стратегија о ново оние што ќе бидат, да кажеме, ново раководство во наредната година во делот на државата би требало да водат сметка за таа насока во делот на зголемувањето на стандардот на вработените и доведување во една реална претпоставка да можат да работат по квалитетни програми, по квалитетно образование, бидејќи не е добро да ги врзите да бидат оптеретени со бројките на студентите. Бројките на студентите не нудат квалитет.
Да, па и не треба да се... Вие, ако на бројките се врзите, знаете, тамо нема елементи на квалитет. Елементите на квалитет треба да бидат изразени во другите елементи, во делот на квалитет на настава, квалитетни вежби, опрема, се тоа она што значи, а другиот сегмент да биде во делот на Министерството за образование. Ако добро разбер, сметате дека сепак, веројатно, во држава треба да се напушти она што долги години се наметнува како некаков став, дека се проблематизира вложувањето во образованието и науката. Овде не треба воопшто да се проблематизира, туку што поголеми вложувањето. Немате вие алтернатива друга освен образование. Само треба да имате алтернатива во тоа какво тоа ќе биде образование. Значи, нема ништо, ни таа инвестиција вложена во образованието, никако што не е промашена инвестиција, тоа е правилна инвестиција. Меѓутоа, прашањето дали сака да правите импровизација или сака да направите квалитетно образование, тука е, тука е основната суштина што сака да направите. Затоа реков дека работа со малите групи е императив во времето во кое доаѓа, бидејќи и вториот феномен е феноменот на интернационализација на универзитетот. Ние веќе работиме на тој феномен на интернационализација на универзитетот, бидејќи тоа е прашање кое нема алтернатива. Нема алтернатива, вие не можете да бидете затворен систем, мора да се интернационализирате. Затоа реков студентски програми на англиски. Да, веќе има ли интерес, можеме ли ние да увеземе ние, основно студенти? Ние оваа година ќе ја завршуваме работата на некои студентски програми на англиски јазик. Едно од тие студентски програми на англиски јазик по општа медицина на факултетот за медицински науки и мислиме дека тоа е права работа да профункционира таа програма. Бидејќи тоа е веќе основен елемент за да можете да работите двојни дипломи. Вие не можете да размислувате за прашањето на двојни дипломи со некој универзитет во Европа и да се интернационализирате доколку немате програми на англиски јазик. Кој ќе го направи тоа? Значи немате основни елементи остварено дома за да можете да направите заедничка диплома. Таа заедничка диплома може да нуди многу решение во интернационализацијата на универзитетот, во подигањето на нивото на квалитетот на универзитетот. Затоа реков дека тоа прашање е високо котирано во програмите за развој на универзитетот во наредните години и веќе влегуваме во акредитација на студиските програми, неколку студиски програми, тоа е на медицина, тоа е на информатика и тоа е на правните студии кои веќе се во работа во делот да имаме студиски програми на англиски јазик. Од кои земји ние би можеле да привлечеме, има ли интерес кај студенти? Има интерес за тоа, бидете сигурни дека на тие програми ќе има заинтересирани студенти. Бидејќи сега бариерата што имаме со јазикот е многу голема бариера. Сега за да студираат на нашите университет странци треба да учат една година македонски јазик. Тоа е проблем што многу тешко се решава. Ние и во тој контекст имаме напредок оваа година, веќе имаме на курс по македонски јазик, имаме 200 студенти од Република Турција и мислам дека таа бројка наредната година може да биде и 300 студенти. Ние работиме се повеќе и повеќе на делот на интернационализација на универзитетот и мислам дека тоа е прашање кое во времето во кое доаѓа нема алтернатива, мора да се работи тоа. Кога спомнавме интернационализацијата, се повеќе сме сведоци на тоа дека странски универзитети на некој начин земаат студенти од Македонија и таа бројка факт е дека се намалува на бројот на студенти, меѓутоа факт е дека голем дел од студентите наши заменуваат во странство, особено во Словенија која што нуди бесплатно образование. Да, реклами на телевизиите, тоа да. Како универзитетите може да се справат со ова на некој начин, мене ми личи на нелојална конкуренција кога една економски помоќ на држава нуди бесплатно образование. Видите, тоа е основна потврда на она што го зборувам јас дека мора да се промени комплетно образната парадигма во државата. Не можете да студентите ги гледате како извор на приходи. Не бива таа работа. Значи, помоќните од нас не го прават тоа. Значи, помоќните од нас не го прават тоа. И Словенија има проблеми со миграциите. И таа прави напор да тие намалени ресурси ги пополни од земјите со кои нема јазични бариери. Значи, она со земјите од поранешна Југославија нема јазична бариера. Вие словенски јазик може да преговорите за неколку месеци без проблем да го правите тоа. Значи, затоа се и тука лоцирани да понудат подобри услови на студентите него ние што нудиме. И нормално е дека одредна количина на студенти ќе ги соберат во универзитетите во Словенија. Значи, мора да се промени образна парадигма, мора да се свртиме кон тоа да нудиме нешто на студентите. Не може да бараме од нив. Не може, тоа не е добра политика. Затоа реков дека прашањето на приходите на универзитетите во делот на студентите треба да се ги преземе државата. Ова се јавни универзитети. И тоа прашање не треба да биде предмет на интерес на универзитетите. Прво, не нуди квалитет, а второ, реални предпоставки за развој не нуди.
прашањата на приходите на универзитетите треба да бидат во делот на трансфер на она што го прават на нивното знаење, во делот на истражувањето и во науката, да го дадат на компаниите или да го дадат на бизнисот. Тука треба да бидат приходите на универзитетите, меѓународни проекти, вклучување во меѓународни проекти, во големи истражувачки мрежи во Европа, што постојат, таму треба да бидат универзитетите лоцирани во поглед на дополнителни приходи. Студентите не треба да бидат извор на дополнителни приходи. А со тоа, доколку ја сменим образната парадигма на тоа дека ние треба да нудиме на студентите за добри да дојат кај нас, квалитетно образование да нудиме, да не нудиме бариери на нив, него да нудиме стварно квалитетно знаење што го добијат употребливо знаење, мислам дека тоа прашање може да добие и друг тек. Никогаш нема да го решите до крај прашањето на одлив на студентите на други универзитети. Тоа секогаш било. За квалитетно образование имате секогаш студенти што се интересираат. Ако некој нуди квалитетно образование подобро од моа ние што го нудиме, рачунете дека доколку најдат релации да тие влезат во тие универзитетски структури, тие ќе влезат. Затоа реков дека и ништо не е ни штета во тоа да се случува, да ви кажам отворено. Нема ништо проблем од тоа ако нашите студенти добијат квалитетно образование на други универзитети. Али ние треба да се трудиме да ние нудиме квалитетно образование. Не треба да се лутиме на нелојална конкуренција, не. Да гледаме така туку да учиме од нив. Не. Како мора да се прилагодуваме, да понудиме квалитетно образование и да не бидат студентите интерес од кој бараме финансиски средства. Од друга страна пак интересно е дека има дебати дали образованието треба да биде по-скапо или по-ефтино. Некои најпрестижните универзитети имаат многу високи цени на чинење на образованието. Според вас во Македонија скапо, ефтино, има ли простор за корекции на тие суми кои што ги плаќаат? Ние го гледаме образованието на другите места кај што е скапо, аспект на тоа дека е само скапо. А не размислуваме о тоа од каде доаѓаат средствата. Значи, не е прашањето, никој образование не е ефтино, нема ефтино образование. Вие не можете да направите инженер или да направите лекар за малце пари. Тоа не се прави никаде. Прашањето е кој ги дава пари. Прашањето е кој ги дава тие пари. Тука е клучен момент кој ќе го обезбеди парите. Затоа реков дека доколку вие најдете инструменти и ја смените образната парадигма, да направите производ кој е употребив за бизнисот, употребив, да кажеме, за нашето јавно здравство, употребив за се, мора да се најдат извори на финансирање на тие цени, а не ги платат студентите. Студентите и да платат, да кажеме нешто, да кажеме, че тоа мора да најдете услови да тие студенти утре тоа го вратат. Значи, не можете вие да го задржите, да кажеме, направите обврска на студентот цел живот да врачи пари. Тоа не е добро образование, тоа никаде на свет не се прави. Значи, секаден се има фондови и секаден има извори на средства што квалитетните студенти лесно доаѓаат до нив. Затоа реков дека треба да се промени комплетната образовна парадигма. Не може образование по цените по кои моментално ние мислиме дека кошта образованието, не кошта. И кај нас кошта многу пари. И кај нас кошта само многу пари. Само студентите кошта, плаќаат студентите. Затоа реков дека треба да се најдобро образование е доколку студентите во нашите системи не плаќаат ништо, тоа е најдобро образование. А да сите трошоци на образованието ги префали државата или ги прифати да кажеме некои фондации и бизниси кои треба да се створат кадрови за нивните бизниси, да кажем. Колко... Значи, па некој ќе го плати тоа образование. Колку отидовме напред во тој поглед, бидејќи голем дел од договорите кои што во текот на 2019 да ги подпишувате, ги основате, ги започнувате, беа со бизнис компанији. Тука беше и фондот за иновации, да. Понуда за предприемништво. Да. Науката да биде во служба на бизнисот и имплементирана. Колку одиме напред во тој поглед? Се повеќе и повеќе од година на година тие можности се поголеми. Денеска фондот за иновации и технолошки развој исто нуди одредени програми кои што може да се трансферира знаење на компаниите, а во тие таквите проекти да бидат вклучени студенти. Значи, многу е важно да бидат студентите вклучени во активностите на професорите. Да бидат заедно со професорите, мислам дека можат најдобро да научат во тој контекст. Ние, да кажеме, моментот на подршка на новите студенти и оваа година ќе биде изразен во новиот конкурс со одредена поголема група на партиципации ќе бидат покриени за неквалитетни средношколци кои ќе влезат на универзитетот. И тоа и понатаму ќе го правиме во насока на тоа што сакаме да побудиме интерес кон некои надлежни за да може да се смени образната парадигма. Значи да почне да се менува образната парадигма во високото образование на државата, за да можат да се добиваат квалитетни студенти, за да може да образованието се фундира на она, значи квалитет, не на бројките. Бројките, реков, тие се помалци и помалци ќе ги има, доколку прашањата на интернационализација не станат доминантни. Значи, меѓутоа, интернационализацијата на универзитетот не значи само студенти
меѓународни од страна, тоа значи и професори. И тие треба да се овозможи да може да влезат во системот на високото образование, само така ќе го зголемите квалитетот и на професорскиот дел, доколку имате компетенција, компетиција, ако немате компетиција, вие тешко ќе остварите квалитет. Значи, ако земите некој универзитет во Европа, многу тешко ќе најдете вие, на пример, во некој универзитет во Австрија, дека вработените сите се од Австрија, не е така тоа. Него е измешено тоа, цел свет ги има таму. Значи, оној момент кога тие прашања ќе станат доминантни во високото образование на нашата држава, мислам дека ќе зачекориме напред во делот на квалитетот на високото образование, бидејќи има и други професори. И други професори. Така, го спомнавте бизнисот, има ли интерес и поголема обществена одговорност кај бизнис заедницата да трансферира дел од својот капитал и во високото образование, затоа што досега во Македонија не беше тоа пракса, а во светот гледаме многу такви примери кога моќни бизнисмени имаат интерес за развој на високото образование. Кај нас се чека, да речеме, само од државата. Има интерес и на тоа треба да се работи. Ние секогаш имаме одреден број на компании во државата кои бараат, да кажеме, студенти за пракса, бараат студенти да бидат ангажирани, да дадат стипендии за тие студенти, за да може да ги вработат утре. И мислам дека прашањето на поврзување со бизнисот се повеќе и повеќе добива на својата динамика во времето, во годините наредни. Бидејќи, реков, дори и структурата на она што значи, најде се повеќе веќе се заговара и дуално образование. Тоа значи дека работа на дел од времето во компаниите, по-големо, да кажем, вклучување на студентите во компаниите. Мислам дека е прашање која нема алтернатива и мислам дека времето кое доаѓа ќе го направи тоа. Споменавте, мислам дека во делот од она што досега го говоревте, на некој начин и најавихте на што ќе се концентрирате во наредната година. Но за крај, што е она што ќе биде приоритет? Слушно дека сакате вашиот наследник после 3 години да се занимава најмногу со оние прашања кои што се битни суштински во образовниот систем, а не со нели работи кои што се од технички карактер, кои што уште не следат, за жал. Што е, на што ќе се концентрирате во? На полната мощна трансформација на универзитетот во преведување на одржлива, стабилна, предвидлива установа која ќе гарантира иднина и развој на младите кои се вработени во оваа установа, кои имаат 10 години работен стаж. Мораме да сватиме дека времето кое дојде бара трансформација на нашиот универзитет. По многу параметри бара трансформација, реков тука, кога гледате трансформациите кои влегуваат во сегмент на високото образование од една страна, од друга страна миграциите кои постојат во државата, од трета страна демографскиот капацитет на државата. Сето тоа влијае на тоа да мора да се трансформираме, мора да станеме одржлива структура која, реков, ќе одговори на времето кое е пред нас. Реков, јас уште од летото оваа година ги почнав трансформациите на универзитетот, веќе дел изведов, наредна година ќе продолжиме во делот на трансформациите на универзитетот, она што значи студиски програми, она што значи образовни курикулуми, модерни образовни курикулуми, она што значи понатамошно вработување на млади асистенти на универзитетот, за да може да се зајакне структурата на универзитетот, да стане одржлива, да немаме толку надворешни, да кажеме, моментално имаме многу ангажирани надворешни наставници кои го трошат и трошат ресурсите на универзитетот. Од друга страна, таа страна е финансски одржлива установа, ние ја држиме и сега одржлива да биде, меѓутоа со некои моменти што планираме да ги направиме во годината која доаѓа, ќе стане уште поодржлива и мислам дека ќе успееме во тоа да направиме една установа која е предвидлива, одржлива установа која гарантира развој на вработените во неа. И не само на вработените во неа, него отвара визија на нови вработувања, на нови млади кои треба да се вработат, кои завршуваат на нашите универзитет или на било кој универзитет во Европа ќе се завршат, имаат квалитетно образование. Така да мислам дека сите овие трансформации кои следуваат и кои се прават во ход, ќе доведат во тоа да направиме установа со која ќе се гордееме. И мислам дека имаме и некои елементи кои сега се за тоа да бидеме горди на оваа установа, поглед на нејното етаблирање во сегмент на високото образование во државата, во нејното етаблирање во меѓународни рамки, и мислам дека се повеќе и повеќе стануваме препознатлива установа, и мислам дека уга да си го најде место во овие 12 години во сегмент на високото образование во нашата држава, и мислам дека треба да бидеме сите во иста насока во поглед на тоа да не е битна пред се установата, а заедно со установата и нашите лични интереси. Ректоре, ви благодариме, посакуваме среќна 2020. Благодарам и на вас и во овој момент сакам да и пожелам
Sretna Нова година и Божични празници на сите вработени на Университетот, на нивните семејства, да поминат убави празници, да ги води убавата мисла за тоа дека немаме лоша намера, дека треба да не бидат лоши, добрите намери, дека сакаме да за сите да направиме да биде добро и мислам дека доколку не бидат таквите мотиви, ќе имаме успех. Благодарам. Благодарам. Се наоѓаме во кабинетот на проректорот за настава на Универзитетот, професор доктор Мишко Џидров. Зборуваме исто така за наистата тема за високото образование, особено нели со акцент на Универзитетот Гоце Делчев, како последна емисија во ова 2019 година. Добро дојдовте, односно, ние сме кај вас, меѓутоа добро дојдовте во нашата емисија. Добро ве најдов во вашата емисија во мојот кабинет. Така, ќе зборуваме со вас од аспект на наставата, еден многу важен процес за образованието на универзитетот. Најпрво, според вас, кој беше најголемиот предизвик кој што моравте да го поминете оваа 2019? Па, во 2019 година, само што дојдов на позицијата проректор за настава, така да веднаш се зафатив со оние предизвици кои што беа поврзани со почетокот на студиската година, кој што беше при крај третиот циклус на уписи. И веднаш потоа почна нашата настава, во кој што сите тие проблеми кои што се појавуваа во текот на тие неколку месеци успеавме успешно да ги решиме. Така да тие беа некои предизвици кои што секоја година ќе морам да се соочам, но во секој случај со тимот на луѓе кои што го имаме овде успеавме успешно да ги решиме проблемите. Така. Споменавме претходно со ректорот, имавме едно интервју во кое што и тој посочи дека студиските програми драстично ќе се намалат, спомена на 50%, па како ќе оди тоа намалување, кои студиски програми ќе останат, кои студиски програми, односно како е процесот на селекција на студиски? Да, значи еден од тие предизвици кој што беше во 2019, ќе продолжи во 2020 година е тој, значи Универзитет Гоце Делчев да се припреми за новите реакредитации на студиските програми кои што ќе се работат во 2020 година за живи здрави таму да запишеме студенти 21 година. Бројот на студиските програми ќе биде отприлика на пола намален, во кој што се прави моментално значи анализа, сите факултети прават анализа кои се оние вистински потреби во индустријата, значи доставуваат прашалници, разговараат со индустријата и дефинираат кои се оние студиски програми кои што навистина се потребни. Потоа се прави компарација со универзитети од Шангајската листа, во кој што нели пак водечки универзитети постојат по цела Европа, по цел светот, кај што може да видат кои се оние модерни текови кои што ги има таму, а исто така него нема да го немариме и нашиот регион во кој што има добри универзитети, од кај што може да видиме кои студиски програми се активни таму. Така, на тој начин, споредба помеѓу Шангајска листа, наш регион и наша анализа на индустријата, односно реалните потреби во нашето општество, ќе добијат сите факултети информација кои се тие студиски програми кои што остануваат, ќе се реакредитираат, а кои се оние кои што ќе имаат мали измени и кои се оние студиски програми кои што ќе ги нема со новата акредитација. На тој начин ќе стигнеме на таа пола намалена бројка на студиски програми на универзитетот. Предпоставувам дека ќе се посвети внимание на тоа да не се преклопуваат дел од студиските програми, затоа што сега реално има универзитети во Македонија кои што имаат речиси идентични студиски програми, па студентите нели само бираат на кој универзитет ќе одат, не многу по студиска програма. Ќе се внимавале тој дел да не се преклопуваме со другите универзитети. Да, па мора таа анализа ќе покаже тоа, тие резултати ќе ги нели проанализираме, ќе видиме. А во секој случај секој универзитет има свои специфики, така и секој факултет има свои специфики, ќе ги искористиме тие специфики да бидеме поразлични. Не многу, сепак мора да постои, нели во една држава функционираат тие универзитети, тие факултети, така да мора да постои некоја близина, но сепак тие специфики да направат разлика за да може студентите да се решат да студираат на Универзитет Гоце Делчев. Така, англискиот јазик ќе влезе во голем дел од студиските програми. Кои студиски програми се планираат? Имаме ли капацитет, спремно ли е сето тоа, затоа што тоа предпоставам да ќе бара ресурси од наставници, од професори, меѓутоа и големо знаење од самите студенти тие ќе решаваат, ќе дебатираат на теми кои се од научна природа. Значи моментално се работи на тоа на студиски програми кои што Универзитетот Гоце Делчев ги понуди на англиски јазик. Конкретно најброго и најпрва би била студиската програма од медицински факултет, која што би била за обща медицина. Веќе постои таму интерес за студирање на англиски јазик.
Постојат, значи, професори кои што кај нас имаме професори кои што многу се имаат познавање на англиски, има некои што се школувани на страна, така да зборуваат англиски јазик на високо академско ниво кое што е потребно за изведување на таа настава. Така да сме спремни од наша страна. Не е само факултетот за медицина, тука ќе го спомнам и правниот факултет, кој што исто така веќе развива студиска програма на англиски јазик, факултетот за информатика, кој што ќе работи во наредната година, 2020-та ќе развива една студиска програма. Тука се модерни танци, тука се студиските програми од музичка академија, така да ќе има неколку тие се конкретно сега кои што се работат. Секој факултет си прави своја внатрешна анализа дали може да понуди, дали во регионот има доволно такви студиски програми на англиски и дали има потреба, пак ако се види дека има потреба, ќе можат и наши студенти да запишуваат на тие студиски програми, не мора да значи дека се странци, така? Пак и може, ама мислам цената на чинење ќе биде иста, така? Или ќе биде различно, ќе биде дефинирано според конкурса за запишување на странски студенти. Што се очекува од овие студиски програми? Дали ќе можно е да се привлечат, нели, повеќе странски студенти и на кои странски студенти се атакува, така да кажам условно? Па има интерес од повеќе земји. Јас ќе ги спомнам, ние имаме традиција многу добро соработуваме со студенти, со средношколци од Турција. Така да очекуваме дека пак има бројка од таму, но тука се некои од екс земјите кои беа дел од Русија, има интерес, се појавува таму, тие веќе и пробуваат нешто да студираат на англиски јазик по другите земји, но имаат некои проблеми со документи, па така да Македонија би била добра опција за нив. Сепак ќе се развие една начин на рекламирање по земјите, ќе ги дефинираме за тоа што секој факултет ќе има различен таргет земја. Така да кога ќе се издефинира факултетот, тогаш ќе се таа реклама, таа начин од пристап до студентите ќе го дефинираме и ние, за да знаеме на кој начин ќе ги најдеме тие студенти од тие земји. И ќе видиме колкав е бројот, но сепак тие некои од земјите кои што моментално покажуваат интерес. Отвара ли ова, предпоставам дека отвара на можности за заеднички дипломи со други универзитети, затоа што интернационален јазик. Има ли размислување во оваа насока, можно ли со некој друг универзитет? Па да, може да спомнам дека првиот чекор би бил развој на тие студиски програми на англиски. Понатаму ние имаме добри соработки со универзитети по цела Европа. Па нареден чекор би бил живи и здрави за неколку години или за наредна година ќе видиме колкави ни се нашите можности, нашите сили, да се развијат и некои студиски програми кои што би понудили еден семестар таму, еден семестар во Македонија, така да видиме какви ќе бидат нашите сили, тоа би го понудиле секако како опција. И мислам дека тоа би било, нели, следствено, ако веќе се развива во Македонија на англиски јазик, наредно би било некој joint degree, развој на студиски програми заедно со друг универзитет, па и да понудиме да наши студенти идат на страна, други студенти да дојдат кај нас, зашто да не? Да, тоа веќе се прави со Erasmus, меѓутоа во овој начин било малку поформално, така преку. Да. Она што исто така е интересно, се заговара начин на образование, дел од наставата се изведува во бизнис заедницата, во компаниите, во капацитетите кои што ги има низ државата. Докаде е тоа, мора ли на некој начин да се формализира во самата наставна програма? Сега во нашите тековни студиски програми постоја, значи во втор, четврти и во шести семестар постои практична настава која што студентите сега моментално јас проведуваат. Сето тоа е организирано, може да биде во текот на годината, во текот на летниот период, во кој што тие поминуваат дел од времето во индустријата. И сега тука тоа би ќе се продолжи со истиот начин на работа и во новите акредитации, но сепак постои нели опција, универзитетот има комуникација со голем број на компании, така да ако постои простор и нивно барање, наш интерес, тогаш студентите слободно можат да ја обават таа практична настава и во летниот период, да биде подолг временски период, не само во текот на наставата. Ќе видиме кои се тие некои нови предизвици, индустријата сепак ќе каже дали е потребно повеќе да бидеме присутни таму, знаеме дека е потребно и не е доволно сега колку е, сигурно ќе треба да се подразмисли, да се подобри таа практична настава, присутност во индустријата, со тоа што сепак ние студиските програми се такви како што се, имаме некоја флексибилност, но не до толку да можеме, но сепак имаме факултети како факултетот за туризам во кој што цел семестар поминуваат практична настава, да не ги споменувам тука медицинските науки кои што имаат посебен начин на развој, кој што исто поминуваат многу време, обовујќи, односно,
ги развиваат тие вештини преку таа практична работа. Интересно е што господновте факултетот за туризам и бизнес логистика ти имаат пак од друга страна и можност меѓутоа и се и другите факултети практична настава надвор од државата изведуваат во компаниите. Се реализирали тоа на некој поорганизиран начин? Тоа се организираше до некој момент. Сега моментално како има некој застој, но се надевам дека пак во разговор со новата деканка таму на факултетот за туризам, сето тоа ќе видиме до каде и како да се продолжи понатаму. Го спомнавме англискиот јазик, меѓутоа неодамна имаше посета и од институтот, францускиот институт овде. Француски јазик исто така ќе влезе во универзитетот малку повеќе во наставните програми. Кои се плановите тука? Значи тоа доаѓа како под иницијатива на Францускиот институт. Ние имаме наши професори кои што предаваат француски јазик. Моментално тоа е сконцентрирано на факултетот на нивниот факултет, филолошкиот факултет, но сепак со новите акредитации на студентските програми ние ќе понудиме францускиот јазик да биде изборен на сите факултети, ќе може да го бираат во прв и во втор семестар. Од таму почнуваме значи како едно прв чекор да се создаде некоја група на студенти кои што слушаат француски јазик како изборен предмет, а понатаму ќе видиме кои се можностите за тоа што видовме дека постои можности за соработки со универзитети кои што се во групата на франкофонски универзитети да бидеме некоја предложна членка таму, да видиме кои се тие некои фондови за развој на образование, посета на наши студенти во Франција, професори од Франција во Македонија, така да сето тоа ќе се одвива во наредниот период. Колку бизнис секторот, ќе се вратам само на кратко на бизнис секторот, колку имаат интерес, колку приоѓаат до вас да интервенираат во делот од наставните програми, затоа што често можеме да слушнеме дека се жалат, да кажам условно, дека не се прилагодени за нивниот бизнес и така натаму, колку тие пристапуваат? Значи, комуникација постои. Комуникација постои. Сега може да кажем постојат помалку отворени факултети, повеќе отворени факултети, исто повеќе отворени фирми, компании, помалку отворени, така да постои комуникација. Знам случаи во кои што фирмите понудуваат точно што да се случува по предметната програма за која што тие бараат од универзитетите. Па затоа испомнав дека ќе се прави анализа да се прашаат. Ако веќе развиваме студиски програми, дај да прашаме што е тоа што тие навистина го барат. И да една друга работа морам да кажам дека секоја фабрика малте не е, например, бара некој кадар, но тие работат во различни области. Така да ние формулираме некој кадар кој што понатаму тие специфики ќе треба дали во некоја комуникација со нас да ги доразвиеме, ако постои простор. Ако не, тие ќе треба да овозможат некои обуки, па и ние можеме и таму да се вклучиме за да ги доразвиеме тие вештини кај тие студенти. Во секој случај постои комуникација, супер функционираме со многу компании во Источна Македонија во кои што се разговара на дневно ниво и знаеме кои се нивните потреби, но треба уште да се доиспитаат сите и оние кои што се позатворените компании, што барате, што е тоа што ние треба да го произведеме како готов производ од нашиот универзитет. Така, кои се предизвиците кои што ќе се решаваат во 2020 година, што да очекуваат оние нови студенти или еве за крај да кажеме зошто некој да избере у Универзитет Гоце Делчев? Да, значи Универзитет Гоце Делчев продолжува со истото темпо. Предизвиците остануваат тие што беа, значи ќе се развиваат студентски програми кои што ќе бидат прилагодени на потребите на студентите, на потребите на индустријата. Ќе развиваме студентски програми на англиски јазик. Нашите системи електронски функционираат беспрекорно, дори сме и пример во таа област, можеби не во Македонија, можеби во цел регион. Така да од таа страна тоа има лесната целата работа на студентите, тие ќе може уште да ги користат со тоа што ќе понудиме и некои други алатки да им се долесни таа работа. Верувам дека ќе пробаме некој сепак ова е модерен универзитет, динамичен универзитет, следиме што се случува колку што можеме, така да понудиме некои нови алатки, зашто да не им се олесни и образованието на студентите и оние административни пречки кои што ги имаат, тие ги сега ногиат некој начин да ги решат, но сето тоа да се внесе во некој наш систем кој што ќе може многу едноставно со еден клик да го реши, затоа што тоа се млади студенти кои што функционираат на телефон, на таблет, на пред компјутер, така да сите тие предизвици ги следиме и ќе даваме некој одговор. Живи, здрави, тука сме, ќе ја одговориме на нивните потреби. Проректор, и благодарам за разговор. Благодарам. Во неноќна програма, последното издание на Универзитетското радио, Универзитетската телевизија во 2019 година, продолжуваме со уште еден разговор со раководството, првите луѓе на Универзитетот Гоце Делчев, овој пат со проректорот за развој и инвестиции на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Дејан Мираковски.
Професоре, 2019 година полека останува зад нас. Што од аспект на вашиот ресор би се рекла, ако го поставиме така на универзитетот до Седелче се случуваше во година која што многумина оценуваат како тешка во поглед на финансиите воопшто во држава? Па добро, ние сме ограничени да, нели, согласно плановите, развојните планови кои што ни ги обезбедува буџетот као буџетски финансирана организација, меѓутоа имаме и дополнителни средства кои што доваѓаат од страна на компанији и така натаму научни проекти, неколку кои што се активни. Генерално, најголем дел од тоа што беше планирано за набавка и инвестиции е реализирано. Пред се у опремата беа обезбедени дополнителни, беше обезбедена во најголем дел опрема, информатичка опрема за факултетот за информатика и за другите технички факултети, мислам дека за машински и за ФПТН беа обезбедени нови сметачки машини, солидни, со соодветна графичка подршка и тој дел го затворивме, беа набавени две работни станици, беа набавени стандардно, мислам, клима уреди за надополнување, беа надополнување на постојните системи, беше инвестирано и во сите тие тековни, да кажам, обврски. Не успеавме ради промените во буџетот да инвестираме во амфитеатрите, изработивме проекти соодветни за нив и се надевам дека оваа година е планирано тоа да почне, да ги реконструираме целосно големите амфитеатри кои што ги има универзитетот. Почнуваме од кампус 2, по два амфитеатра секоја година соодветно на капацитетите што ги имаме и потоа и на кампус 4, мислам, на филолошкиот факултет ќе биде реконструиран амфитеаторот, значи направени се нови дизајни, прилично современи за да можат студентите полесно да ја следат наставата без микрофони со акустички. Тоа предвидува и одредени информатички новитети во него за... Па да, тука ги именуваме, генерално ги именуваме видеобимовите со поголеми, сега се подостапни поголемите монитори и екрани, фактички телевизори, и тоа ни овозможува да релативно поефтино и со поефикасен начин се презентираат видеоматериалите од наставата. И мислам дека у тој дел напреднавме доста, речиси да нема училница која што треба да има видеообим или соодветен телевизор да не е опремено со таква опрема. И оваа година се планирани нови инвестиции баш у таа мултимедијалната опрема за настава. Околу информатичката опрема планираме да го засилиме оваа година, во наредната фискална година, да се засили структурата на информатичкиот систем, одредени системи за складирање на податоци и бекап на податоци нови, бидејќи постојните се веќе застаруваат и излегуваат надвор од гаранцијата, тука има специфични барања. Тоа са немали инвестиции што се планирани. И така. Во секој случај и во наредната година се планираат инвестиции практично во делот кој што ќе биде директно бенефит на студентите, кој разбори дејќи говорите за амфитеатрите, условите во кои што се изведува настава. Фокусот и до година целосно ќе биде ставен на студентите, значи генерално и лабораториите што ги опремуваме ќе бидат студентски лаборатории, лабораториите други веќе доволно пораснаа да можат да се финансираат сами, така да ние инвестираме. Генерално ќе инвестираме во лабораториите за студентите, пошто најобемна е медицинскиот факултет, е најобемен, најверојатно и натаму се насочени сите средства. Додуше, ќе бидат опремени дел од лабораториите на медицинскиот факултет за настава. И минатата година беа опремени дел од лабораториите исто со фокус на хемија на основните фундаментални предмети кои што овозможуваат наставата да ја следат поефикасно и побезбедно студентите, бидејќи работат со химикали. Сега лабораториите, другите лаборатории што се финансираат од апликации и проекти, како што споменав, си набавуваат опрема у континуитет, имаме една нова, меѓутоа ново барање околу акцелерометри и сеизмика треба да се набави со професорот Гичев. Имаат одредени инвестиции обезбедено и тоа ќе се финансира. Има неколку НАТО проекти кои ќе се финансираат, или во најголем дел апликативните и научните лаборатории се финансираат од извори обезбедени или од донација или... Така, дали тоа значи дека практично лабораториите на некој ниво се и самоодржливи во моментот? У најголем дел да.
Дали ова значи дека универзитетот практично го по зголеми на повисоко ниво ја постави соработката со бизнис секторот и во која насока одиме на тој план? Таму сме солидни, генерално неколку години веќе порат имаме континуиран пораст, благ, меѓу тоа го држиме темпото, бидејќи економијата, знаете, флуктуира, меѓу тоа се држи солидно нивото, ние остваруваме солидна, да кажам, соработка и со стопанството и со јавните институции кои што имаат потреба од користење на нашите услуги и мислам дека ако продолжиме така, целосно ќе обезбедиме одржливост на тие системи шо, во кои што беше инвестирано, со тек на време ќе станат они избор или база за развој на некои нови лаборатории, тоа постепено се прави и верувам дека ќе успееме да го прошириме тој процес. Сега, како што спомнав, се инвестира у медицина, верувам дека тие ќе почнат наскоро, освен едукација, да обезбедуваат и од истражувања. Има веќе неколку проекти и у тој правец и мислам дека генерално одиме во добра насока. Периодот на крајот на годината е време во кое што се планира буџетот за наредната година. Дали во поглед на развој инвестиции имаме зголемен буџет или како сме во поглед на претходните години? Тие буџети се држат генерално, во рамките кои што ги обезбедува државниот, државниот буџет, а ние од нашите средства ги зголемуваме, како што спомнав, инвестициите. Мислам дека сме во слични рамки како што бевме минатите години. Така, 2020-та веројатно ќе помине и во знакот на редуцирање на наставните центри, оние кои што не беа потребни, покажа практиката, се укинуваат, остануваат само Струмица, Кавадраци и Скопје. Што од аспект, на инвестирање таму во просторни услови, во сите можности значи оваа новина? Сите се опремени, центрите тие постојните што ги спомнавте веќе беа опремени, у најголем дел се опремени. Инвестираме слично како и во центрите, како во центарот, во Штип зборувам. Намалувањето на бројот на објектите кои што го држиме, ние драстично олеснување на состојбата и концентрирањето сега на, и на, на ресурсите што ги имаме и на наставниците, не овозможува, верувам, тука да се посветиме на по-квалитетна настава во помал број на центри и на по-квалитетни услови за студентите. Генерално за нас е олеснување тоа од аспект на одржување и на финансирање на тие објекти, големо олеснување што успеавме да ги собереме на едно место сеа или во помал број центри да се собереме, се надавам дека ќе резултира у квалитет на наставата, соодветно и на условите за настава. Во разговорите и со ректорот Боев, говорев ми воопшто се поставува едно прашање интересно, бидејќи вие имате активности во делот лабораториите, кои што се природно насочени кон соработка со бизнис секторот. Меѓутоа, колку во државава бизнис секторот пројавува интерес за директно вложување, помагање на високото образование, не само преку проекти кои што ги има, и кој тоа може да се смета. Меѓутоа, на Запад имаме примери кога има значителни вложувања од бизнис сектор во образованието. Дали можеме да кажеме дека оди нешто во позитивно и во една таква насока? Па не би можел така да го дефинирам генерално, кај нас се уште е таа, да кажеме, на некакво донаторство, као донација, генерално е фокусирана према одредени социјално социјални проекти и така натаму. За сега генерално нашата соработка се остварува на давање на услуги, па преку тоа финансирање на развојот на универзитетот, што исто така не е лош основ. Инаку имаме добра соработка и со институциите, и со стопанството, постепено се зголемува, успеваме да ја задржиме, па дури и да ја зголемиме, имаме соработка и со локалните самоуправи у кои што функционираме, имаме наши лабораториски ресурси кои што им се дадени, например, поради големиот интерес околу загадувањето на воздухот, ние обезбедивме мониторинг станици, наши конструкции на неколку општини, ги користиме истовремено и за наука, но и за информирање на јавноста. Да, токму во таа насока ми е следното прашање, бидејќи заштитата на животната средина, загадувањето, како сакате, посебно на воздухот, се издигнува на некој ниво кој што може би и излегуваат од рамките на науката. Универзитетот Гоце Делчев со своите мерни станици предонесува за мерење на загаденоста, со самото тоа и податоци кои што може да придонесат за намалување, мерки за намалување на загаденоста. Иако, нели, има често пати да се
се злоупотребуваат во јавноста, во друга насока, сите тие податоци кои што се објавуваат, колку сметате дека овде придонесот на универзитетот е добар и колку може да придонесе и во креирањето на мерки против загадувањето, бидејќи се издигнува навистина едно значајно прашање во државава? Па тој дел му фалат пред се научни, добри научни истражувања, му фалат, спомнавте и сами дека се злоупотребуваат податоците, податоци кои што се наменети како индекси за предупредување на луѓето се користат за интерпретација погрешна, најчесто погрешна интерпретација во јавноста, за внесување на забуни, па тука сме на оваа ранглиста, на онаа ранглиста. Генерално воздухот во нашите урбани средини е загаден, меѓутоа одредени делови, еве Штип, например, е сосема, иако има денови кои што надминуваат, имавме неколку епизоди во текот на годината, во рамки на законски дозволените лимити од аспект, например, на загадувањето. И тоа е благодарение пред се на конфигурацијата на градот и поставеността, географската поставеност, постојаното струјање на воздухот. Многу работи у овој дел треба да се доработат од аспект на дефинирање на мерките и на заштита, како луѓето да се заштитат во услови на високо загадување, што треба да користат, што не треба да користат, каде да се движат, каде не треба да се движат. Значи има доста простор, ние освен овие мониторинг станици имаме и акредитирана лабораторија која што има цел сет на мерки и мери интензивно и соработува и со спомна со државните институции и со локалните самоуправи, со град Скопје, со други градови. Мериме постојано, мериме и со индустријата, имаме соработка со и со индустријски капацитети од други држави во кои што се бараат одредени истражувања од аспект на изложеноста на работниците или дисперзијата на одредени загадувачи околу објектите. Има доста работа и верувам дека ни требаат уште повеќе научни капацитети да врземе, значи да ги прошириме за да можеме по-ефикасно и по-прецизно да ги опишеме проблемите, а чим ги опишеме проблемите, верувам, ќе најдеме и решение на тие проблеми. Да искористиме приликата и да споменеме тоа дека ве бараат постојано кога има одредени, ајде да речеме така, акутни ситуации, како што беше во Скопје, во Охис, па тогаш ве бараат за мислења и така натаму. Дали сметате дека може би јавноста, медиумите треба услугите, мислењето од научните работници во поглед на заштитата на животната среда да ги бараат постојано, не само кога има акутни проблеми, за да се подигне свеста и да се изнедат мерки? Па верувам дека треба да бидат, пред се тоа треба да биде поле у кое што се разговара постојано и постојано се работи на него. Значи не е само Охис, воздухот генерално е интересен зима, кога ги почнат да стануваат станиците црвени. Тогаш стануваат луѓето свесни и зборуваат за тоа. Тоа е процес кој што треба постојано да се прави. Верувам, ако сите почнеме да улагаме соодветно во тој процес, значи науката да си ги дава своите информации, а граѓаните да се потрудат да го остават помал ефект, колку можат помал ефект врз животната средина, индустријата да се потруди да своите процеси ги направи што е можно по-безопасни за животната средина, сите заедно државата да обезбеди соодветни услови, рамки за тоа да се одвива, верувам дека ќе дојдеме до соодветен квалитет на животната средина. Не сме ние први што ги имале овие проблеми, поголем дел од развиените земји го имаат поминато ова за некои пред 50-ти на години, така да едноставно треба да ги следиме нивните искуства, дури можеме, бидејќи ги имаме нивните искуства, можеме некои проблеми да прерипиме и да ги решиме по-ефикасно и по-добро отколку што тие ги решавале. Се надевам дека ќе успееме во тоа. И за крај, сметате ли дека со она што е планирано во областта на развој инвестиции на самиот универзитет, можеме да очекуваме до година условите пред се за студентите да бидат на повисоко ниво од оно што досега го имаме? Ние за шалу тоа имаме релативно скромни улагања, меѓу тоа мислам дека со тие ресурси со кои располагаме, дека ги создаваме необходните услови компетитивно на било кој друг универзитет во државата, значи обезбедуваме соодветна мултимедијална поддршка, верувам дека и од другите инфраструктурни аспекти сме солидно покриени.
тоа ќе биде пак процес у кој што еве постојано ќе инвестираме и ќе ги подобруваме условите. Новите амфитеатри се замислени, на пример, со одредена акустика, беа проектирани за да може да го слушнат подобро студентите од последните редови, да го слушаат професорот. И со одредени постојани подобрување се надевам дека ќе успееме да се изравниме со тоа што го имаат и развиените, далеку поразвиените и со поголеми буџети поддржани универзитети од нас. И благодарам за разговорот, професор. Благодарам. Еве, тоа беа трите интервјуа со тројцата најважни луѓе на универзитетот во своите предновогодишни интервјуа. Мислам дека заокруживме се што треба да знаете за универзитетот Гоце Делчев и тоа е последното издание на неноќна програма. Од мене срекни новогодишни празници и да се гледаме повеќе идната година. Да, што велиш така, нека биде кратко, нека остане од моите размислувања што ги најавив на почеток за некоја друга прилика, макар што се вратат во смисла на тоа дека колку и ние да велиме, знаеш, кога ќе дојде Свети Валентин, велиме зошто Свети Валентина не е Свети Трипун. Кога ќе дојде католички Божик, велиме зошто сега, зошто вака, а на концертите кои што пригодни се организираат, во главно се изведуваат музички дела кои што се токму симбол за тој Божик кој што се слави на 25 декември. Но, независно, мислам дека ќе имаме време да посветиме до година, можеби една емисија на сето тоа и ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Најважно од се, Игор, дека ова не е последна емисија, мислам дека во ова година и мислам дека има можност да слушнат сите што имаат да кажат првите луѓе на универзитетот Гоце Делчев во која насока ќе се движи и мислам дека ние едноставно можеме само сега да им посакаме на сите наши гледачи и слушатели, на студентите на универзитетот Гоце Делчев, сите кои што не гледаат, срекни новогодишни и божикни празници. И многу ми се допадна, реков еден мој пријател, мој гостин во една од емисиите кои што ги водам, кој што рече во 2020-та, ако нешто ви фали, само пари да ви фала, друго да имате се. Исна кај многу, многу добра честитка. Многу добро. Сега треба и пари, ама сепак има многу поважни работи. Мислам дека доволно е за оваа година. До година се враќаме со неноќна програма, некаде во февруари, така ќе му одлези. Во февруари, да, предпоставам дека ќе бидеме. Тоа беше се во ова издание. Благодарам на вниманието. Пријатно.